Денеска во соработка со Академијата за суди и јавни обвинители се одржа првата симулација на судење во новоотворената модел судница на Правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев. Ова е дел од соработката која денес беше подпишана меѓу Универзитетот Гоце Делчев и Академијата за суди и јавни обвинители. Денес ми е чест да еве ја информирам јавноста дека отворањето, оно што значи работно отварање на ова импровизирана судница, ќе го направиме со симулација на слушатели на Академијата за обука на суди и јавни обвинители. Всушност ќе има симулација на граѓански предмет. Исто така, денеска ќе всушност направиме размена на меморандуми, потпишани од страна на Универзитетот Гоце Делчев, од страна на ректорот професор доктор Саша Митрев и како подписник од страна на Академијата за суди и јавни обвинители, тоа е директорката судија Анета Арнудовска. Меморандумот вклучува активности кои треба да ги реализираме во текот на наредните години, а тие, значи, се подразбира под таа активност користење на оваа импровизирана судница од страна на слушателите на Академијата, како за они кои што се слушатели, така и за судиите и јавните обвинители кои што ја имаат континуираната обука. Понатаму се договараме, односно се согласуваме дека во иднина ќе имаме реализација на заеднички апликативни проекти, понатаму реализација на тракалезни маси, советувања, работилници, размена на публикации кои што ги публикуваат двете институции и исто така активности кои треба да ги преземат наши наставници во реализацијата на обуките од страна на Академијата. За студентите ова е извонредна можност, бидејќи имаат предмет граѓанско право применета програма и всушност слушатели, односно гледачи истовремено на оваа симулација ќе бидат токму овие студенти, студенти од четврта година, кои што ќе имаат можност да видат симулација на еден процес. Директорката на Академијата за суди и јавни обвинители посочи дека е исклучително задоволство да се работи со ваква модел судница и дека од овој момент тука заеднички со угада ќе се реализираат повеќе активности. Во наредниот период, почнувајќи од денешниот настан, Академијата ќе посвети особено внимание на интензивна соработка со правните факултети во Република Македонија, со цел ни со овие средби непосредни со студентите, да ја промовираме улогата и активностите на Академијата, како и критериумите за влез во Академијата и во судско-обвинителската професија, бидејќи овие студенти се идните наши суди и јавни обвинители, значи да ги промовираме критериумите за влез во судско-обвинителската професија, кои што се засноваат на знаење, квалификации и заслуги. Тоа значи да ги мотивираме студентите од правните факултети да ги исполнат условите за влез во Академијата, да учат, да се посветат на знаењето. А во рамките на нивната практична обука сме ние тука со Академијата и преку склучениот меморандум за соработка со Универзитетот Гоце Делчев во Штип, посебно ќе соработуваме за размена на предавачи, за симулација на случај, односно практично да ја доловиме работата на судијата и обвинителот во оваа судница. Чест ми е и задоволство што ова соработка е започнуваме со, значи, Универзитетот Гоце Делчев, со Правниот факултет во рамките на Универзитетот, а повод за тоа ни беше желбата, провокација ни беше да ја пробаме новата судница за симулирано судење, неодамна отворена и финансиски поддржана од страна на Американската амбасада, USAID, INL и ОПСЕ. Денес во судницата се одржа импровизирано судење со студенти од Академијата, но на покана се одзва и адвокатот Емил Нетков, кој учествуваше и придонесе за автентично прикажување на едно судење пред студентите.